Почитувани граѓани, караванот за живот во Василево, предводен од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, продолжува во село Едреникол. Како во секое населено место, така и овде, наидовме на секојдневни проблеми, кои и покрај 8-годишното владење на досегашниот градоначалник, кој потекнува токму од оваа населено место, останале нерешени. Заради овие причини, денеска сме овде да ја понудиме нашата програма, во која нудиме решавање на проблемите на граѓаните на село Едреникол. Ќе го завршиме започнатиот проект за канализациона мрежа во оваа населено место. Ќе изградиме повеќе наменско игралиште во училишниот двор. Ќе ги асфалтираме и реконструираме улиците во оваа населено место и тоа. Улицата од крајот на селото до гробиштата. Улицата од Драган до Никола и улицата од училиштето до последната куќа. Изградба на мостови на реката која е поминува низ оваа населено место. Нашата програма останува отворена за надополнување во зависност од потребите на граѓаните. Исто како што нудиме, отворена и услужна општина Василево, општина за сите.